Здраво, се вклучувам, повторно зборувам за актуелна спортска тема. Имено деновиве, од вчера почна до петок ќе трае, се одржува ЕПА во таеквондо во Естонија, односно главниот град на Естонија во Талин. Во него учествуваме сите држави од стариот континент од Европа, вклучително и ние. Нема квалификации. Добро е да учествуваме, треба да учествуваме со колку што можеме повеќе претставници. Тие претставници не само да учествуваат, туку и да победуваат, да редат триумфи и да обезбедат норми за Лој Лос Анџелес 2028, каде исто така не само што ќе учествуваат, туку ќе триумфираат. И по можност да се враќаат со медали, по можност златни. За жал нема пренос на телевизија. Овде онде ќе известуваат, колку да се рече, спортските портали. Работата е да се унапредува секој еден спорт, јас тоа го кажав уште на почетокот, кога зборував за стратегијата за спорт, вклучително тука спаѓа и таеквондото. Таеквондото е спорт во кој ние сега почнуваме последниве години да вложуваме, а видовме на претпоследните Лој Токио 2021 дека Дејан Георгиевски стана и сребрен, односно олимписки вице-шампион. Работата е во Лој Лос Анџелес да имаме колку што е можно повеќе медали, по можност златни. Треба со пренос на телевизија, со усовршување на секој спорт, кој во таеквондото, кој можат останатите држави да имаат и преноси на телевизија на нивни јазици, да имаат и колку што е можно повеќе претставници да уживаат во секој еден спорт, колку што е можно повеќе во таеквондото, можеме и ние. Останува да го проследиме ова ЕПА до крај и да видиме, да се надеваме дека на секој наредно ЕПА ќе бидеме се подобри и подобри, тоа важи за ЕСП и за Лој, а до тогаш поздрав.